rabne budeš izbrati zoško. Za ramilak zoško. Prečeške i ova druga da budeš izbrati. Sada me Makedonija zlatna. Jezak da budeš izbrati naša Makedonija. I sestrana. Najdemo se boreš iz ova grba sinja. Добар ден на сите пензионери од цела Македонија. Ве молам, луѓе, да се обединиме. Да се обединиме, да застаниме на прагот на нашите страдања. Ова не е страдање, ова е веќе понижување дно на дното. Јас не знам и на телевизија излегува и министерката и председателката. Шо кажа ја ново, дека од 6,8 на 5,3 ги намалија пензите? Како не му е страм, изгледа нема ни страм, нема ни перде овие. Само зинати за крадење, за ништо друго. Што ќе правиме, со кои пари сега еве почнаја да ида писма за даноци, за куќа, па сега и ниви, за нивите треба да плаќаме. Од кои пари ќе ги платиме? Од кои пари си го клава таја прсто на умо или не? Или важно е секој излегување различна шарпа и марама да клај? Јас не знам, не гледа дека вистински народот страда. Вистински страда. Нема, не можам да изберам со одветен збор како да ги навредам белки че му текни шопра. Министерката штити едно 50.000 пензионери кои работеле во државни установи, кои работеле, ние сме плаќале даноци, сме работеле по конфекции, по земјоделски задруги, дрвна индустрија, сме плаќале даноци за тие да зема плата. Тие зедо по големи плати и сега зема по големи пензии. Министерката ги штити тие 50.000 пензионери. Таа се изјасни за тоа дека тие ќе биле навредени ако дала линеарно зголемување, а ние 280.000 пензионери кои се на маргините на сиромаштијата и таа средна класа која беше од нив, зајакот кој одеше по митинзи, кажуваше дека ќе врати таа средна класа, тој ја доуништи и тие што бевне во средна класа, паднавне долу. Нема веќе средна класа, има сега робови и робовладетели. Тие се робовладетели и ние сме робови. Молиме за парче леп. Или линеарно покачување на пензите, или да си одат тука. Пари има. На телевизија не книи министерката, глупост се треси. Лаги со опашки цело време се брани. Буџето ќе се дестабилизира. Кој буџет ќе се дестабилизира? Истиот фонд, значи буџето, што истиот фонд ќе се подели линеарно на сите пензионери. Што ќе увиди на фондо? На буџето ќе увиди? Страмота. Лаги, цело време тоа трсеше глупости. За страмота. Не направи граѓани од вторред, видете ги луѓево, со стапој, со бастуни да пајѓа овде, ка сите по сонцево. За страмота. Идиотизам. Дали има некој малку прз да си клај на глата, да си речи, чекај во овде луѓе, на вистија нема што да јада. Никој тоа не го мисли. Па ние бебе да носевме таму. Ние градевме ова држава. Со години одделувавме од платите за вие сега да седите таму и да тргате глави настрана. Ништо не ми интересира за нас. За страмота. Полојната не и да одот не може да дојда. Болни се дома. И плача дома. Плача вика, криво ни ја шановашиме да дојдиме. Идиоти едни. За страмота. Јас сум Савески Ангеле. Сакам да ја поздравам првен министерката за труд, да ја кажам дека та комисијата ја собира 3 месеци. И никаков резултат до сега нема кажано. Првен, ние како пенсионери веќе се сомневаме во нивните одлуки и бараме од сите градови, представниците на Сдруженијата, на сите да биде овозможено присуството таму да слушат што кажуваат. Не тие собери се и како што предпоставува сите, што предпоставам јас, собери се таму, напи се кафе и замини си. А иначе ништо не прават, ништо не прават. А ние ќе мораме да застанеме, не можат сите, како што рече претходниот говорник, не можеме сите да одиме, али ќе одбериме екипа и ќе штрајкуваме со глад пред владата и пред незината канцеларија. Но што личи она? Но што личи? И кој ќе нема да ги трпиме? Нема да ги трпиме. Председателката се на пензионерите. Добар ден на сите. Јас имам еден предлог
до нашата министерка за труд и социјала. Гледаме дека е многу мераклија за отворање на тендери. Јас би ја замолила да отвори тендери за овие пензионери сите да се направат старски домови. Затоа што останавме ние на улица, младите ги нема. Во времето велевме државата останува на младината. А сега, за жал, остана на нас пензионерите. Затоа би ја замолила министерката, нека пушти тендери, пошто еве многу мерак за тендери, нека направи старски домови, луѓето, пензионерите со минимални пензии, децата не им се тука, да може некој да ги прибери. Затоа што ќе не можат ни чаша вода и нема кој да им ја даде. Ова е навистина страмота и гревота. Онаа слика што нек ни беше во Скопје, бевме како кучиња скитници по улиците. Од кого се бранеа би ги запрашала со толку полиција? Од кого? Кој сме ние од својот народ? Од сите овие работници што ги градеа гигантите што сега се газди неколку мина, што своите животи и својот труд го оставаа во ова, за жал, денешна Македонија, кои малкумина знаат да ја ценат и да почитуваат парче земја која ни остана. Драги представници во владата, драг премиере, во наводници, како не ви е страм? Како не ви е страм, значи? Од чии гласови седнавте таму? Сега за краток период ќе почните по улиците, како и секоје избори, да даваме по една кеса или по 2 кила брашно за да гласаме. Страмота е! Страмота е! Затоа што немаат луѓето леп да си купат, вадат од континерите, вадат леп. Нека дојди министерката да види како по фурните луѓето чекаат за леп вратен од 20 денари. Толку. Името како беше? Моето име е Вера Чакмаковска. Слушаме, имаше најава дека и судската администрација ќе има штрајкови. И тие му заканија, му рекоја дека бара 78% покачување на платите и му се заканија за 10 дена, ако е, ќе запрат со работењето. Цело. А ние смета власта и владата смета дека ние пензионерите со ништо не можеме да му се заканиме, односно да побараме. Ние велам, еве и да сега председателски избори и да парламентарни избори, ние толку можеме да тие да излеземе сите масовно, сите да излеземе масовно и да дајме против оваа власт, да му дајме на опозицијата да, за нашиот глас да го дајме и да видат што значи пензионери.